Претреси од утринава има во кафе барот Класик во Кочани, кој е сопственост на Дејан Јованов, газдата и на дискотеката Пулс. Министерството за внатрешни работи врши претреси со цел да се расчисти случајот со пожарот во дискотеката во Кочани, кој се случи на 16 март и во кој загинаа 59 луѓе, а околу 200 се повредени. Освен во кафе барот Класик, полицијата врши претреси во подрачната единица на Државниот пазарен инспекторат во Кочани. Инаку, кафе барот Класик, ден по трагедијата во Кочани, беше демолиран од страна на граѓаните, искажувајќи го својот револт за починатите млади луѓе заради низа неправилности кои беа пронајдени во дискотеката. За случајот досега се осомничени 34 лица, а отворена е истрага против 27 од осомничените, против три фирми, против седум полицајци од секторот за внатрешни работи Штип и полициската станица Кочани. Основниот суд Кочани одреди мерка 30 дена притвор за сите 24 лица, за кои Основното јавно обвинителство бараше изрекување на мерката во рамки на истрагата за пожарот во кочанската дискотека.